Добро утро, следите утринската програма на Телма. Прв гост и ново утро, Трпе Дејановски, председател на УПОС. Господине Дејановски, добро дојавте во студиото на Телма. Добро ве најдов. Ке зборуваме за правата на работниците во Македонија, на оние во вашиот дел во администрацијата. Неколку актуелни закони беа минативе денови. Оно што најмногу ве засега е законот за административни службеници, кој е во собраниска процедура, меѓутоа малку подоцна за тоа. Денеска е актуелен кога станува збор за синдикалните случувања, протестот на мирен протест на вработените во јавните универзитети, другите 4 државни универзитети во Македонија, откако само Универзитетот Свети Кирил и Методи доби покачување на платите, вработените таму добија за околу 22%. Останатите протестираат денес. Дали УПОС, иако не е во ваша надлежност генерално, дава поддршка на овој протест на вработените на другите јавни универзитети во Македонија? Секако, ние како синдикација која ќе даваме посолидарна поддршка на колегите кои се борат за подобрување на правата на работниците. Уким, како што знам, кој што запознен, колективен договор потпишеше минатата година, каде што ги предвидува овие покачувања на плати, и не едно, туку неколку покачувања на плати треба да следат во идните години. Они ги познавам колегите, се бореа и напорно работеа да стигнат до ова што го добија. Дали бидејќи колегите имаме, или како што кажевте ви, уште неколку јавни универзитети, се надевам дека и они ќе можат да ги остварат истите права, да дојдат до момент на подпишување на колективен договор со Министерството за финансии или со владата кој треба да, која е основач на тие универзитети. Треба да се знае дека за време на распишани избори не смеат да се подпишуваат вакви колективни договори во јавниот сектор, поготово бидејќи согласно опасството на Државна комисија за спречување на корупција, секое подпишување на колективен договор или исплата на еднократна додаток или надоместок на плата се смета за обид за корупција или мито. Така да се надевам дека колегите ќе успеат по завршување на изборите да подпишат и исто така колективни договори. Кога станува збор за вработените во администрацијата, во правосудството, оние кои се во ваша надлежност, сте на некој начин во грч, односно на готовс како синдикат УПОС, поради законот за административни службеници кој влезе во собраниска процедура и подолго е заглавен таму. Поради политички или сега поради предизборен период? Овој закон се спрема, измените на овој закон се спрема веќе од септември месец минатата година или предминатата година. Ние учествувавме последен пат во неговата измена во 2021 година, од тогаш до сега се измени околу од 18 до 20 пати без учество на ниту еден синдикат. Најголема промена што се предвиде во овој закон е дека треба да се извади минималната плата од начинот на пресметка на плати на во кај нас во администрацијата. Тоа би значило доколку се извади минималната плата дека ниту еден вработен во администрацијата нема да добија согласување со сега порастот на минималната плата која ќе се случи овој месец. И не е само овој закон, тука се закон за судска служба, закон за обвинителска служба, закон за извршување на санкции. Сите оние закони кои ги опфаќаат вработените во администрацијата, правосудство, па дури во јавниот сектор, каде што беше минималната плата како основен елемент на нашата плата. Попластично, се предпоставува дека минималната плата сега ќе се покачи за 2300 денари во месец март. Кога ќе се покачи и доколку се усвојат овие закони, ниту еден вработен нема да добие усогласување од нето 2300 денари. Тоа го добивме минатата година кога минималната плата се покачи за 2000 денари. Сите добивме 2000 денари, сега тоа нема да се направи доколку се усвојат овие сите закони кои се на собрание. Едните поминаа комисиски филтери, другите уште чекаат комисиски филтер. Од нашите информации, дури и политичките партии меѓу себе имаат несогласување дали да помине, дали да не помине овој закон. Ова е една осуштествената измена на која што ние се противиме. Во месец ноември имавме голем протест за ова и за додатоците и надоместоците на плата во правосудството, односно обвинителствата и во судовите. Од страна на синдикатот НУПОС имавме околу 4000 луѓе излезени на улица да протестираме против овој закон, инаку ги запознаваме медиумите и запознаваме јавноста веќе година дена наназад дека не сме да се случи нешто вакво. Тоа освен минималната плата ве боли во тој закон со оглед на тоа што беше представуван и најавуван како реформски и европски закон, како нешто што треба да удри во сршта на реформата на јавната администрација. Ние реформи во администрацијата најавуваме 30 години, 32 од кога е самостојна држава Република Македонија, меѓутоа сите реформи кои се направени се на грбот на работниците. Нема некој суштински измени во освен минималната плата.
Имаме доведување на додатоци на плата, кои што тамо се гарантирани 15% додатоци на плата за министерствата и секретаријатите, кои што треба да го добијат колегите, бидејќи имаат они се органи, односно институции кои има, кои вршат примена на политики и преговори во Страсбур. Имаме уште неколку додатоци на плата кои ние ги викаме, може да ги гледаме само на хартија, а нема никој да ги добие, бидејќи тамо вика дека може да ги добиеме доколку се утврдени со буџетот на институцијата. До сега ниту еднаш не биле утврдени и сега не се утврдени со новиот буџет како можност за исплата. Имаме измена во дисциплинските постапки, односно во комисиите, се намалени бројките, успеавме да задржиме представниот синдикат да има кога има дисциплински комисии. За жал, владата не слуша со години наназад во врска со интерните огласи, односно со унапредувањата на административните службеници. Ние нудиме многу подобри практики од она што го има сега, ги нудиме европските и еве хрватскиот модел, кој што е нели сличен на нашиот, а сепак е земја која е влезена во Европска унија, каде што е многу повеќе внимание се употребува, се дава на да се унапредуваат веќе поистечките вработени, него да се вработуваат нови лица, како што е тоа кај нас случај. Успеавме да блокираме, односно измени кои се со кои требаше да се протне многу полесно вработување на лица од надвор, бидејќи без мерит систем. Единственото интервјуто да беше основно мерило дали трпели Горан ќе бидат вработени иако не ги исполнуваат условите за работа. И мислам дека 90% иска комбинатиот, само што за нас ќе биде погубен бидејќи нема да имаме согласување со минимална плата. Минатата седмица стапија на сила законите за плати на суди и на јавни обвинители. Тоа вас не ве засега како судска и јавно обвинителска администрација со оглед на тоа што се опатени само избраните и именувани. Имаме ние членови и во суд, и од судиите и од јавните обвинители, таму се направија измени за она што го најавуваше владата дека да не се покачуваат, односно согласуваат платите на избраните именуваните функционери со порастот на просечната плата. Минатата година со одлуката на Уставниот суд се тргна оние одредби кои беа замрзнати уште 2009 година, функционерите добија покачување 78%, и тоа предвидуваше дека секоја година, бидејќи нивната плата е врзана со порастот на просечната плата, колку ќе расте просечната плата, нивните плати да растат процентуално. Владата, нели, немавме, реагиравме на тоа. Владата најуваше дека треба да смени 7 закони, еве ги тие 7 закони. Што прават сега, тоа што го видовме, дека само го замрзнуваат растот, го ставуваат истиот коефициент што е сега. Повторно ќе има раст, нема да бидат платите исти, ќе има од 500 до 3000 денари според нашите математики, меѓутоа нема да биде процентуално колку што тоа требаше да биде со порастот на просечната плата. Меѓутоа имаме и друг абсурд сега, имавме ние реакција минатата недела на тужба на основен судија од Основен суд Битола. Апелационен суд Битола решава дека сега избраните функционери, како што се судиите, треба да се добијат регрес по колективен договор што го потпиша синдикатот на УПОС. Значи, треба да се знае дека, иако се сите избрани именувани функционери вработени во државните институции, министрите се вработени во влада, претениците се вработени во парламент, градоначалниците се вработени во локалните самоуправи каде што извршуваат функција, тие не се вработени по класичен на класична смисла на зборот. Тие се функционери. Колективните договори, поготово нашите, не се однесуваат на функционери. Оваква пресуда на Апелационен суд Битола, кој што треба да внимава на правото и да ги штити граѓаните, бидејќи сите пресуди горе пишуваат во име на граѓаните на Република Македонија, си тужат сами за себе, односно се одлучуваат на тужба сами за себе. Е сега, ваква проднување на мала врата значи дека и вие како функционер утре, без разлика дали сте суди, обвинител, пратеник, ќе може да се побарате за 3 години наназад да ви исплати државата регрес за годишен одмор. Тоа се за 3 години од 20-та до 23-та, до 22-та, се извинувам, за 23-та никој не тужил, 27.000 денари. Е сега, ако ги интересира, нас големи не 78% плата, уште 9.000 денари, што ние ги имавме како вработени, не знам што веќе да кажам и од каде избраните именуваните функционери треба да земат пари од буџетот. Но примерот на овој полицаец може судија може да го следат и други избрани. Апсолутно. Значи оваквата одлука беше разгледувана на судски буџетски Велите совет. Велите судски абсурд? Апсолутно. Оваквата одлука се разгледа на судски буџетски совет, таму се одлучи да се плати. Чим
ќе се плати за еден судија, ќе се плати за сите судии, над 650 од државата. Како судска пракса може да тоа да важи и за сите други кои ќе тужат. Ама не мора само како судска пракса, можете вие како судија да побарате бидејќи се исплатило за еден колега до судски буџетски совет едно барање за 3 години наназад да им исплатите и мене. Поради таа судска пракса која веќе донесена. Што значи дека сите пари во судскиот буџетски совет може да се исцрпат само за регрес за 3 години за судиите. Добро, генерално судскиот совет реагираше минатата седмица, реагираше и Издруженијето на јавни обвинители. Вие како УПОС ги поддржувате нивните реакции или добра е оваа промена на 6 закони за да се ограничи растот на функционерските плати? Ние баравме како УПОС и како Сојуз на синдикатите на Македонија да се стрпат функционерите и ова зголемување, односно согласување со процесна плата да го добија заедно со работниците од 2025 година. Бидејќи соопштиот колективен договор за вработени во јавен сектор, се предвидува дека во 25-та година и работниците во јавниот сектор ќе бидат поврзани на просечна плата, како што тоа УПОС го бараше од 2016-17 година. Ние баравме трпение, 78% не беше мал раст одеднаш да се добие, да покаже доблес владата, да покаже доблес власта, да кажат, еве, ние нема да го земеме зголемувањето оваа година, туку ќе го земеме заедно со работниците. Мислам дека не е правилно, иако е тешко да се каже, не е правилно да се изменуваат законите вака. Дали ова само да се добијат политички поени сега пред избори, да се каже одредена група да не добие она што им следува, бидејќи од кај да знаеме и утре ние да добиеме нешто, може со измена на закон да кажат, е веќе да, требаше да добиете, ама нема да добиете. Вакви практики не се добри. Воопшто без разлика за кого се работи во државата, јас гледам од страна на работниците, бидејќи нашата цел еве од 2017 година наново му е да добиеме и да бидеме поврзани со просечната плата, а не со минималната плата. Политичарите ветуваат дека не само што ќе го ограничат на тамошниот раст на функционерските плати, туку дека ќе го поништат и она 78% од како беше дозволено со одлука на Уставен суд. Вие бевте прилично тивки, би рекол, или не извршивте доволно притисок, или задоволни сте вака како што да си остане така како што беше. Мислам дека 78% изголемување за нив. Мислам дека имате погрешна перцепција. Ние бевме единствениот синдикат кога излезе 78%, кога 18 дена протестиравме пред владата. Тоа мерката остана. Мерката остана, да, за жал немаше реакција од другите синдикати колку што требаше да има, немаше реакција од граѓанските организации, немаше реакција од студентите колку што требаше да има. Мислам дека да беше ова во понормална држава, него Македонија, 78% да се покачат плати на избраните именуваните функционери, требаше да има граѓански бунт и граѓанско недоволство. Општо, за жал тоа кај нас не се случува поради тоа на апатија што влада е во општеството, бидејќи 32 години наназад не сме навикнати да гледаме се и се што, и тоа се и се што да се одразува на грбот на работниците и на грбот на граѓаните. Моментумот е пропуштен со оглед на тоа што се наоѓаме во предизборија, ќе треба да се почека. Моментумот никогаш не е пропуштен, меѓутоа борбата сега треба да биде според мене сите да се изразниме со тоа покачување што го добија функционерите. Ние имавме и штрајк минатата година, имавме неколку протести минатата година, која да што основно барање не беше изравнување со порастот на платите на функционерите. Имавме штрајк во јавното обвинителство што траеше 3 месеци да го добиеме тоа истото. Не знам колку протести во страна на судовите, го спомнав она што го на почетокот во месец во ноември протест за закон за минимална плата и за изравнување на додатоците со функционерите и избраните именуваните лица кои што имавме 4000 луѓе на улица. Мислам дека од страна на синдикатот НУПОС и повеќе од што потребно реагиравме, за жал, за да го добиеме ние тоа што треба да го добиеме, треба да има сенс и слух од страна на владата што во овој момент тоа не го добивме. Меѓутоа и ете како што велите поширока општествена поддршка не достигаше. Абсолютно. Не можевте сами како синдикат да ја изборите таа битка. Добро, вчера ги чувме и од независниот синдикат на полицијата, шумската полиција и затворската полиција, кои велат дека се најмаргинализирани кога станува збор за јавни службеници. Дали се согласувате со нивната оценка и дали ги поддржувате и нив, како што велите солидарно поддржувате сите синдикални барања? Имаме и ние членови во шумска полиција и во затворската полиција, апсолутно барањата се секогаш исти, значи тие се колеги кои се во униформа, кои вршат специфични работни задачи, морам да кажам, едните и другите кои што треба да добијат поголема валоризација на нивниот труд. Барањата се секогаш заеднички, скоро го доле горе исти. Дали било од синдикат на ДУПОС, дали од независниот синдикат, така да заеднички ќе продолжи борбата и понатаму. Добро, имавте средба и со техничкиот премиер пред 2 недели, 3? Така, имавме средба и со премиерот Тала Џафери. Џафери во однос на вашето клучно барање за законот за административни службеници, оно што најмногу
што е најургентно според вас и за вас во овој период? Веќе беше запознаен со барањето на синдикатот НУПА, знаеше што се случува и што треба да се случи, кој е барањето на и на Министерството за финанси и на Министерството за информатичко општество и администрација. Се заложи дека ќе го разгледа проблемот, дека ќе види до каде може да иде неговата интервенција, дали воопшто ќе може сега во овој момент, бидејќи не е веќе до владата, бидејќи законот е во собраницка процедура и секој што оној што може да реша се само претениците, а не владата. Разговаравме за други точки, разговаравме за додатоците и платите во обвинителствата, во судовите, за платите во администрацијата и она што најмногу не боли моментално, мислам како Сојузот на синдикати на Македонија е од земената зграда на Сојузот на синдикати на Македонија. Што станува со работничкиот наречениот популарен работнички дом, кој сака да ви го земе? До каде стана таа сага? Тоа кој сака да не го земе домот е многу добро прашање. Мислам дека уште копаме да дознаеме ние кој точно сака да го земе. Можам слободно да кажам дека тројца корумпирани судии ја донесе таа одлука, никој друг. Во минатата недела гледавме како судски совет расправа, како еден член на судски совет се бори толку и силно за да ги заштити тие колеги што ги донеле, што донеле таа скандалозна присуда, што беше дури смешна таа работа да се гледа. Имаме доставено барање до судски совет за одговорност. Борбата нема да заврши тука. Клопчата се одмотува секој ден се повеќе и повеќе, веќе се ќе ги дознаеме позадинските игри за одземање на таа зграда. Имавте неколку одлуки во ваша корист, во ваша полза претходно? Оваа постапка трае 2005 година, значи скоро 20 години, сите одлуки беа во корист на Сојузот на синдикати на Македонија. Врховниот суд ги враќаше на повторно одлучување за техникали, можам да кажам. Кој стои од другата страна? Мора некој да адреса на отварање на судски спор? Кој го поведува? Судскиот спор го има поведено владата на Република Македонија во 2005 година. Така да владата го има, мислам, владата го има поведено 2005 година, Врховниот суд го завршува 2004 година. Претходно имаме уште една постапка која владата потегнува во управна постапка. Што вели јавното правобранителство? Јавното правобранителство се уште чекаме да видиме што ќе каже. Имаше една изјава на државниот правобранител дека ќе ја земе зградата. Јас можам да го поражам дека повели нека ја земе. Таа зграда нема да се даде толку лесно и нека не очекува дека ќе ја земат без борба. Добро, ако не грешам, непосреден повод за средбата со Џафери беше и протестот на вработените во Фондот за здравствено осигурување. Тогаш беше актуелно тоа, ставено е, вие тогаш рековте дека е ставено во мирување протестот, дека не е запрен. Штрајкот. Тоа и беше актуелно исто така и постојано е актуелно барањето на вработените во секторот финансии. Тие две се горливи прашања кои конечно ги затворивте на некој начин во ваша полза или се уште е актуелно? Штрајкот со Фонд за здравство беше завршен пред средбата со премиерот Џафери. Мислам, меѓутоа неговото влијание и на владата не излезе во пресред да се слушне барањето наше во време на тој штрајк. Имаме не целосно решение, туку половично решение. Платите се таму за гарантирани до 31.5, затоа е ставен штрајкот во мирување, не ја прекина целосно. Ќе видиме до 31.5 доколку дали ќе сака владата повторно да проба да ги намали платите. Се надеваме дека не, дека платите ќе се продолжат да се исплатят во оваа висина што ја утврдивме со владата. И мислам дека тоа ќе се надевам дека тоа ќе продолжи во иднина. Со Министерството за финанси постигнавме договор, тој додаток на плата ќе се продолжи се исплаќа до крајот на оваа година, потоа ни престои таму борба за да можеме да го задржиме тој додаток на плата да го исплаќаме во текот на идните години. На ниво на Сојуз на синдикати на Македонија секогаш е актуелна така наречената синдикална кошничка која од месец во месец расте, од февруари во однос на јануари за 300 и нешто денари повеќе. За март се очекува веројатно и ново зголемување со оглед на тоа што од 1 март не важи мерката за мрзнати цени. Апсолутно. Значи коментар кус околу синдикална кошничка. Синдикална кошничка 57.000 денари, процесна плата 40.000 денари, минимална плата 20.000 денари. Просекот на плата во јавен сектор можам да кажам дека е околу 28.000 денари. Со толкави плати моментално и со она тргната гарантирана мерка за производите не е можно не да се живе
па и туда се преживее во државата. Видовте дека владата, мислам дека избра за затргање на мерката за гарантирани производи пред да се донесе овој закон за нефар трговски практики. Имаме големо покачување на цените од 1 март до сега. Баш пред да дојдам ке вас во телевизијата, читав информации дека денеска се екстремно зголеми цените на пазарите на зеленчукот и овошето. Видовме викендот дека се зголеми до 50 до 100 денари цените на месото, на совместнати производи на кашкавалот, на брашното и така натаму и така натаму. А мислам дека синдикалната кокошничка, како што кажавте, вие ќе расте уште повеќе, бидејќи имаме нов начин на пресметка на синдикална минимална кошничка. Ние веќе не ги црпиме податоците од Државниот завод за статистика, бидејќи мислиме дека статистика малце нереално ги издаваше оние податоци. Имаме нов начин, како што кажа, што изработени од двајца поранишни примери на финанси, каде што сега секој дневно ги гледаме цените во малопродажните цени. Введовме уште некои нови елементи во... Четири нови ставки, комуникации, ресторани. Може да се го дозволи едно работничко семејство во Македонија? Или просечно семејство со две, една просечна и една минимална плата? Или... Скоро не како да го комбинираме? Да имате вие 57.000 денара минимална кошничка, каде што најголема ставка е храната и пијалоците, потоа режитските трошоци. Мислам дека апсолутно невозможно, имајќи ги во предвид овие цени моментално во маркетите и на во малопродажните места. Ако преку синдикалната кошничка треба да се опише статусот на македонскиот работник денес, каква е паралелата, односно кој би бил описот, да не биде тоа ни збројки? Бројките се јасни, 57.000 од кој најголем дел за храна и пијалоци. Дека можеме да ги гледаме производите во продавниците, не можеме да си ги дозволиме. Прилика така би било она што може да се каже најкратко, бидејќи со просечна минимална плата од 20.170 денари, која што ги добива над 40 или 50.000 вработени во јавниот сектор, и да ги зема двајца членови во семејството, а минималната кошничка да биде 57.000 денари, може проста математика да се направи дека никој не може да си ги дозволи да преживее во оваа држава. Треба да се знае дека согласно закон за минимална плата 50% се утврдува минималната плата на 50% раст на минимална плата и 50% раст на инфлацијата, на просечна плата и на инфлација. Инфлацијата согласно Државниот завод за статистика вика дека е 9,4%, просечна плата порасна 14,9%. Кога ќе ги земеме 50% од двете статки, значи имаме просечна пораст на минимална плата од 12,3%. Што значи дека од 20.170 денари, минималната плата ќе порасне за 2300 денари, ќе биде околу 2300 денари. Со 2000 денари, 2000 денари порасна минимална плата, пак никој нема да може да си ги дозволи нормален живот во Македонија. Повторно, може да се шета по маркети, ама не да се купи се. Не да се купи се што треба. И во услови како што велите, ако станува збор за нормална држава, единствено без ова се друго што спомнавте, само растот на функционерските плати за 78% би било доволна причина за работнички бунт. Во Македонија тоа нема. Сега станува збор за 2024 изборна година. Веќе сме во распишани избори. Врзани ви се на некој начин рацете и дали, ако не беше изборна година, ќе зборувавме за жешка синдикална или работничка пролет. А сега поради тоа тактизирате или морате да бидете мирни? Ние не се врзани рацете секогаш кога има избори. Во минатото имавме избори на секоја година или две, секоја година имавме вонредни, паредовни. Значи, согласно упатство на ДКСК, како што кажав на почетокот, не сме да се прави, мислам, не сме. Врзани не се рацете. Не сме да се исплаќаат додатоци на доместоци на плати за некои за колективни договори кои што се подпишани пред распишување на избори, па и со години. Што е многу лоша практика, морам да кажам, бидејќи секоја исплата на додаток на плата се смета дека е корупција и дека е обид да некој вработен донесе список на гласачи кои што ќе гласаат за некоја политичка опција, што мислам дека е веќе сулудо тоа да се прави. Треба да се почека да се завршат изборите, бидејќи проблемот е сега да се штрајкува, вие немате против кого да штрајкувате. Нема кој да одлучи за вашето барање, бидејќи имаме техничка влада, кој што ке нас е проблем. Кога ќе се завршат изборите, сите викаат 9 мај, ја би се надевал, би бил пресреќен да завршат 9 мај, ама изборите завршуваат кога ќе донесе одлука Државна изборна комисија, некоја ќе кажат политичките партии, секогаш има прегласување, секогаш има нерегуларности и така натаму, така натаму. И другата година имаме локални избори, што значи дека повторно ќе имаме период кој што ние не можеме да правиме, да кажам, скоро ништо.
Кога ќе дојде нова влада, сепак има нова влада, дали ќе остане оваа коалиција, дали ќе дојде нова влада, треба има 100 дена. Ќе видите Финики и даде 100 дена. 100 дена влада, бидејќи тие нови министри треба да седнат или тој нов премиер кој ќе седне, треба да ги слушне нашите барања, ние ги викаме Јово на ново, нали? Секогаш истото го бараме, секогаш бараме материјална економска сигурност, секогаш бараме повисоки плати, на секогаш се кажува, ама ние не можеме, ама чекате сега ова или чекате ова. Значи мора да се знае дека нас ни замина огромен број на работници и од приватниот и од јавниот сектор. Еве го, како што се ближи летниот период, се повеќе и повеќе се поднесуваат барања за заминување, односно за земање неопределено, годишен неопределен одмор, бидејќи уште сега се бараат работници во Хрватска и во Црна Гора. Значи, ако минатата година од администрација заминаа над 2000 работници, годинаа ќе биде уште повеќе. Трагично е да се каже дека веќе голем број на работници не се ни враќаат, дека остануваат да работат во хотели. А тоа се квалитетни работници кои што жалостно е да ги губиме. Треба да знаете исто така дека едно напредување во државна администрација или во правосудство, значи дека ако ве напредат од едно ниво на друго, вие добивате повисока плата за 1500 до 2200 денари. Толку значи нашето напредување. И тоа напредување го нема скоро никде. Е, вие за 1500 до 2200 денари губите кадар кој работел 15, 20, 30 години, која знае работата, која знае институцијата, го губите за да работи како келнер, како кувар, како, не знам, шанкер во земја од Европска Унија, која била во склоп на држава која некогаш сме биле заедно. Ако можат едните, можеме и ние, меѓутоа мислам дека со овие закони што се носат, за жал, ќе допринесаме само да побрзо ги збркаме работниците од државата, а и да нема кој да ги обучи. Оние кои би сакале да работат во државна администрација, верувајте ми, голем број на огласи паѓаат поради неконкурентноста на платите, бидејќи почетна плата кај нас е минималната плата. Платата на вработен со високо образование почнува од 23.000 денари, 24.000 денари, а највисоките плати ние ги викаме дека веќе се политички плати, таму може да дојдат, тоа ние само со членска карта на политичка партија. Трапедановски, благодарам многу за гостувањето во Утринската на Тема. Благодарам на поканата.